Dobro večer, poštovani gledači, vreme je za Zaspi ako možeš, sa Draga Milosavljević i Goran Momirovski. Goran Momirovski koji ovaj pad tjegov ključuje me preko aplikacijata Zoom, go gledam na moj ekran, potrošno na laptopu, verujem neka i vi svega vekih imate možnost da ga vidite. A naši gosti za večera se dvajca, kolegi naši, dvajca novinari, televizijski urednici, gospodin Ocenat Rizvanović od TV24. Dobro večer. I gospodin Aleksandar Vidinovski od Kanal 5 televizija. Dobro večer. Meni mi je zadovoljstvo, moram da priznam što ste dvajcata vo našeto studio. Dlugo vrijeme se poznavame i privatno. Znam deka Rizvanović, освен на телевизија, е прилично активен и релевантен на YouTube. Да, да, супер. Со воен канал, да. Со воен канал, од друга страна Александар приватно е познат диджеј, така велат некои. Па, те ги поздравам тие така што велат. Така што велат броните обожаватели, обожавателки на Александар Видиновски. Но вечерва имаме повеќе теми на разговор, ќе мешаме малку внатрешна политика, малку надворешна, малку меѓународни односи, ќе видиме докаде ќе стигнеме. Несомнено, еве Ризванович, започнеме од вас. Ова што се случува со скандалот околу МНФ добива се нови димензии, се поставува прашање, ако почне комидат годината вака, на ваков начин со овој скандал, што не очекува понатаму? Па видите, тој проблем околу МНФ толку е заплеткан, толку има историска позадина, да гледате како ги прават чекорите и како се обидуваат да го расплеткат, тие повеќе се заплеткуваат, всушност. И со она што го правеше судот, што го направи, што не одреди притвор, и со назначувањето на нови директори, па премислување не тој овој, па и тие што ги назначија веднаш им извадија афери некакви, корупцијски скандали и така натаму, тоа покажува дека таму е, иако сега тука е проблемот што според законот директорите мора да бидат одредовите на МНФ, мора да бидат и контролори на летање, така е според статутот на МНФ, но тоа покажува дека таа организација има метастазирано канцер во неа. И не може да се отплетка вака со некои конвенционални чекори. Не можете вие да смените директор, да ставите друг од внатре и тоа потоа да се тече. Да се оправи. Решение нема, тоа е дефинитивно. Нема, да, таму е потребно системско решение, потребно е длабоко решение, длабока реформа на таа институција. Инаку се ова ќе бидат само некакви закрепи, фластери кои нема да донесат решение. Добро, но Видиновски, денеска премиерот Ковачевски вели во синдикатот е проблемот практично. Вие таму имате семејни стебла, луѓе кои што се вработени, татко, син, брат, не знам кој. Колку што разбрав, да, еден од проблемите е повеќе слојни проблеми меѓу кои синдикатот. Драган, само најпрво сакам да се заблагодарам за поканата. Доаѓам после цел ден дежурство во Канал 5, меѓутоа кога те видов тебе тука и твојот свеж лик едноставно доби волшебна енергија да можеме со сеа да истереме емисијата, он има температура, така што и двајца треба да бидеш благодарен дека дадовме големи напори да дојдеме во твојата емисија. Апсолутно. Немој ќе не чујат од Министерството за здравство, ќе пратат инспекција. Ќе влезат инспектори, не проблем има. Мислам дека мала настика е во прашање, меѓутоа Ризванович може да издржи. Да, околу изјавата, да се вратиме се малце сериозно, се е тоа во ред, меѓутоа мене ми е дискутабилно и првото прашање што ми се поставува е ако премиерот имал таа информација и порано, зашто до сега не реагирал? Зашто требаше вакво нешто да се случи, да има упад на лица во МНФ, да се случи неколку еве 10-15 минути наша држава да нема контрола врз контролата на летање, за да даде таква изјава? Предпоставувам дека такви стебли или генерации, брат, сестра, татко, син, има повеќе институции. И сега ако бил тоа проблемот, зашто до сега едноставно не се реагирало? Зашто се дозволи волку да кулминира ситуацијата, да се даде таква изјава? Новаковското објаснување секогаш не сме знаеле. Добре, како се магично дознаа? Па, тој друго прашање. И да не знаеле, и тоа според мене, според моето мислење, пропуст. Не може да не знаат во таква важна институција кој се работи и што работи таму и како е работа. Добро, меѓутоа останува она што денеска го дознаваме. Прво, Министерката за одбрана вели, немавме критика од НАТО, меѓутоа поставија прашање. Ние сме НАТО држава, колку и да е тоа, нели, колку да сме мали, неважно, ние сме НАТО држава. Таа вели, од НАТО поставија прашање. Од Европската унија велат, направете контрола, дали имате тамо, не знам, начини на кои што се потребуваат разни термини на вработување преку фамилиарни линии и така натаму. Значи,
настана меѓународен скандал. На крајот на криштата и во регионот сите медиуми почнаа да пишуваат за нас. Очигледно има поголема тежина од тоа што сакаат да ни ја представат како ајде. Се случило некаков инцидент, некој таму се покошкал со некој друг и сега никому ништо. Види, Драган, нормално дека има огромна тежина, мислам абсурдно е сега они да се обидуваат да го релативизираат тоа или толку брзо да излезат со став дека немало загрозување на воздушниот сообраќај, дека немало пореметување, дека тој инцидент не влијаел. Дали знаете дека за контролор за летање, значи треба да исполнат низа на услови. Меѓу кои е да немаат диоптрија, да немаат спандилоза. Значи, доколку од седење добија спандилоза, тие се дисквалификувани. Бидејќи, ако го заболи сега него, он дур контролира авион, ќе се деконцентрира. Значи, да не зборуваме за останати психофизички услови кои треба да ги исполнуваат, кои патем они не ги исполнуваат сите, да тоа е друга приказна. И сега замислете, вие седите у контролата за летање, бидејќи разбрав дека не влегла групата во баш во самата соба, контролна соба, туку во ходникот. Го тепале тој човекот, контролорот. Да. Сега вие седите, навигирате авиони, а слушате ваму како колега да го тепа, и тој јаука и вика. И како тоа не е загрозување на авиосообраќајот? Значи, они биле во тој, дистрактирани биле во тој момент додека сето тоа се случува. Но тоа е по самото по себе дефиниција. Околу НАТО, ако министерката вели НАТО прашале, тоа воопшто не е наивно, НАТО прашале. Знаете, тоа не е некакво прашање онакво сега се седиме ние си правиме мобе па, што да прашам, вие, да. Што се случи? Значи тоа е многу сериозен став на НАТО ако прашал, а нормално дека прашал, бидејќи сме НАТО членка, бидејќи ние не знаеме тие колку кажа 28 авиони во воздух колку биле или колку беа. Наводно два биле на НАТО, биле, наводно да такви информации имаш. Добро. А не знаеме дали биле цивилни, дали биле војни, дали имало авиони на НАТО, дали во тој момент летал некој генерал на НАТО или некој претседател на држава и така натаму, а сигурно имало. И нормално дека ќе се заинтересираат. Види, ова нема, ова е настан без преседан. Па еве сме слушнале некош да влегла група некаде во контрола за летање и да ги претепала контролорот. Не, вака малце бинарно да го гледаме проблемот, одговори со да или со не. Дали упадот или нападот на контролната кула за момент, без да навлегуваме дали 5, 10, 15 минути, дали ја наруши работата на контролорите на летање? Да. Да. Дали кој ќе се наруши работата на контролорите на летање се става во опасност во сухопловите кои што летаат? Апсолутно. Дали владата потоа рече дека ќе ги разлиши сите директори и управниот одбор? Да. Дали го направи тоа? Дали го направи? Не. И до тука може да завршиме до сега како се развива. Сега да видиме дали има кривичниот суд, има се 48 часа рок да се да по жалбата на обвинителството, да видиме сега со незири дали ќе има како се вика притвор или друга мерка на предпазливост да не преудицираме. Меѓутоа министерката Сладенка ја спомнавме и таа денеска реагираше дека судот практично она вика да не правам притисок, меѓутоа рече не да направи притисок, да. Да не навлегуваме на тоа сега квалификација притисок на притисок, меѓутоа побара сериозност од судот. Сега министер за одбрана без разлика луѓето определени што како мисли има за владата за определени мисли, сепак е министер за одбрана да земја членка на НАТО и кога таа ќе каже дека судот треба сериозно да ги земе доказите или не знам што списите на обвинителството, тоа сигурно не е тоа воопште наивно и дека претпоставувам дека сериозно ќе се земе. Да. Види, Драган, од технички аспект уште само ова да кажам. Таму во МНАФ има 3 или 4 институции и во дирекцијата за цивилно воздухопловство кои се поврзани со на некој начин со оваа тематика со безбедност. Значи дали е нарушена безбедност или не? Тунтев, значи директорот на агенцијата веднаш излезе со став дека не е нарушена безбедноста, па потоа судот се повика на тој став, бидејќи ако директор на институција ти вели дека не е, тоа е релевантен, кој друг да каже, нели? Министерката Славјанка Петровска. Веднаш и тоа се надоврза го кажа истото дека не е нарушено, а немаме одлука од тие органи кои треба тоа да го кажат. Да преведам поедноставно за гледачите. Ако се случи некаква несреќа, авионска, не дај Боже, и сега одма да излезе директорот на агенцијата за цивилно воздухопловство да каже не, ова не е човечка грешка, компјутерот зател. Чекај бре, треба истрага, па треба да се изјаснат таму внатрешните органи. Значи, не зборувам за обвинителство. Правно-кривичната постапка е тоа е друг настан кој обвинителството треба да се го тера. Но самите органи внатре кои се поврзани со МНАФ треба да дадат таква оценка и квалификација. Јас. Горан, убаво рече Ризвано Ждалика, слушаш, ова е скандал без преседан.
Па добро, ние вчера зборувавме, освен што е скандал без преседан, сериозно загрозување на безбедностните капацитети на Македонија. Владата, не би сакал да ја коментирам, кажаме вчера некои работи, зошто чекаше 5 дена, воопшто немаше абсолютно потреба и предходно имало вонредни владени седници за далеку по-бенигни прашања од ова. Мене ми е малку джашувачки и тоа што беше сменет единствениот од директорите кои што предходно застанал на страната на вработените, велам на вработените, не само на синдикатот, но тамо практично имате сега сериозна полелба и нарушување на работните односи или меѓучовечките односи во МНАФ, што дополнително и во иднина ќе ги комплицира работите. Смената на директорот не е нешто што тука согласуваме со гостите, што ќе го реши проблемот. Таму имате сериозни проблеми. Оно што мене ме вѓаши денеска од изјавата на премиерот е дека тој се обиде одговорноста на владата, која што е неспорна, да ја пренеса на Евроконтрол. Денеска разговарав со двајца луѓе, еден наш човек кој што работувал со Евроконтрол и еден човек кој што бил директно во Евроконтрол, кој што вели дека Евроконтрол нема никакви ингеренции врз на трешните поставености и работата на македонската навигација. Чи тоа се ингеренции на македонската институција и таа треба да ги решава од процедури за прием на вработени. Постојат правила кои што во случајов и според Евроконтрол не се, иако ти официјално не велат уште ништо, утре очекувам официјален одговор од Евроконтрол, ќе го добијам денеска, само ми најавија дека најбрзо што може ќе дадат одговор на ово обвинување од страна на премиерот. Меѓутоа, Евроконтрол е европска институција која што дава принципи на однесување, критериуми, стандарди и сите треба да ги почитуваат. Но, според тоа што го слушнав од неофицијалните извори, премиерот Ковачевски направил дипломатски скандал заради тоа што се обидел својата грешка и грешката на неговата влада во околу МНАФ да ја претфрли на Евроконтрол. И за тоа веројатно нема да има јавни некакви нели, реакции од Евроконтрол, сепак се работи за една сериозна институција, но е сериозен шамар за сите луѓе кои што работат на безбедноста на македонското небо и како такво, на небото на Европа, дали тоа што знаете, дека се работи за систем кој што е меѓусебно поврзан и не може да функционира индивидуално. Но, одговорноста пред се од тоа што јас го разбрав, кутри ке видиме официјална, е на македонските институции. Владата ги бира таму директорот, менеджментот, сите соодветни луѓе кои што треба да одговарат и пред законите и за работата на МНФ, и владата е така што носи одговорност. Посебно прашање каде е тука министерот за транспорт Благој Бочварски, повторно ќе го прозивам како вчера, кој што не видовме со никаква изјава да каже дали се чувствува одговорен, се работи тука сепак за ресорот транспорт. За жал Бочварски, како и предходно, го нема никаде. Да, ако го читаме добро и она што го зборуваат од Европската унија, го потврдува тоа што го зборува Горан, затоа што буквално пораката беше државните власти да одговорат. Па нормално. Не беше пораката кон МНАФ како таков, не беше кон некој индивидуалец или кон некаква институција, туку државните власти да одговорат. МНАФ инаку не е членка само на Евроконтрол, МНАФ е членка, ги извадив тука, и на Меѓународната организација за цивилно воздухоплоство ИКАО, на Европската организација за безбедност на воздушни пловедби, Евроконтрол, на Организацијата за услуги на цивилна воздухопловна навигација КАНЗО, значи членки се на тие организации МНАФ и на НАТО. Значи, одговорноста е повеќе слојна, апсолутно. Тоа е, не кажувам дека зборувам за тежината, за важноста, за тежината на инцидентот во поглед на членството на МНАФ во тие организации. Инако да кажете дека Евроконтрол е виновен или не знам кој е виновен, апсурд. Па, владата ги назначува директорите потоа тамо со конкурси примаат контролори, примаат вработени, не само контролори, тамо има и администрација, има и безбедности служби и така натаму, има техничари. Сето тоа го прават они, мислам. Тоа yes. То е некој апсурден став, не мислам, не го разбираш. Yes. Сите сме колеги, може да се поставиме прашање. Мене малце поинтересно е сега да не влегуваме детали, МНАФ таму е, што е, како е. Мене, исто така многу ми е занимливо, интересно за анализа на самата психологија на луѓето, еве да речеме поражените функционери, како они седеле дома и добили инспирација и имат храброст, дрскост да влезат во државната контрола на летање и да го направат тоа што ќе го направат. Зборуваме за Незири конкретно. Да. И за неговата екипа.
И добре. Како може така, сега ова само поставам дилеми, така? И како може да речеме еден тако витален државен објект да се даде, да го обезбедува кичевска приватна фирма, да. Што видовме колку го обезбедува. Мене тоа ми е просто фасцинантно. Баш ме интересира и вашето мислење. Кој е директно мотивот на луѓе да се организираат, да влезат тамо и да тепат, кој ќе знаат тоа какви реперкуси, бидејќи ајде да речеме тие што биле главните тамо те пачете, не се неписмени луѓе, мислам дека точно дели тамо работат. Знаат што тоа значи. Има еден момент кој што и можеби не префрла во друга тема, но се едно. Очигледно е дека Дуи чувствува, тука зборувам за Дуи како партија, очигледно дека луѓето тамо, еве не тврдам дека Али Ахмети лично, меѓутоа луѓето кои што се дел од тие структури чувствуваат толку голема моќ, толку голема недопирливост, што сметаат очигледно дека можат да си дозволат да направат и инциденти кои што се во принцип непасливи за било кој друг. Друго објаснување нема, човекот бил директор, човекот бил не знам што све не. Не, меѓу другото, извини што те прекинувам, Драган, меѓу другото покажува колку се ранливи нашите институции, колку лесно може физички тамо да се влезе да се направи што сака. Друг во некој хипотетичко лудо сценарио, некако сака да направи некој поширок инцидент, слово му се покажува колку се порозни институциите и сигурноста, колку лесно може да се направи тоа што е направено. Се согласувам за таа порака, меѓутоа мене ми е моментот на чувството, повторно се враќам кај Дуи и мислам дека во целава приказна односот на СДСМ како партија е ајде да спасиме што може да се спаси, па ако може и на некаков бенеген начин ќе смениме на директор или нешто. Меѓутоа, јавноста гледа, Ризванович, дека на Дуи на вистина се им се може. Можеме да набројуваме инциденти и скандали од сега до крајот на емисијата, само да ги набројуваме, нема нигде да стигнем. Мора да се каже тука неколку работи, тоа е апсолутно точно, но не е исто така ново, значи Дуи ова го прави 20-ти на години. Еве, ќе ве вратам на исто така еден инцидент, кршењето на статуата на цар Душан. Значи, кога излезе целото раководство на Дуи, заедно со Артан Груби, со оние токмаци, како се вика, да, и со камери снимени, го кршеа споменикот на цар Душан. Тоа не беше скриено, да, ништо, да. Дали има некаква реперкусија за тоа, некаква кривична одговорност? Ништо не се случи. И сега, како што ти велиш, можеме да набројуваме, но за жал не е само Дуи. Не е само Дуи, иако сега зборуваме за Дуи, не сакам да релативизирам, имаме и други примери, имаме примерот на упадот во Обштина Центар, организиран од ВМРО-ДПМН, во тоа време Обштина Центар исто така институција на локална власт, каде што потоа има и судски процес, кој исто така пропадна, како и се што пропадна. Но кога зборуваме за Дуи, знаеш како да се изразам, да не филозофирам премногу, во физиката, темнината не е материја. Темнината нема честички. Не постојат честички на темнина, туку честички на светлина. И темнината е само отсутство на светлина, всушност. Значи, кога нема светлина, тоа е темнина. Инаку таа не постои физички. Исто како и ладната. Да, исто како и ладното. Бидејќи во термодинамика постои да само топло, нема ладно. Ние имаме отсутство на држава кај нас. Целосно отсутство на држава во јавниот простор. Ние немаме сега не сакам да бидам она најпрецизен па да кажам правна држава, владење на право, бидејќи знаеме дека сите тоа го кажуваме како држава. Ние немаме држава. Ние немаме држава во ниту еден поглед. Ниво институциите, ниво правосудството и ние и овој упад на Дуи кој е не е само скандалозен, туку е дрзок, кој покажува дека за нив значи нема ништо свето у оваа држава. Нема ништо свето. Контрола за летање затворена со чипови, земја членка на НАТО. Внимавајте, земја членка на НАТО, они улетуваат бандитски, тепаат таму луѓе. Нема граница, не постои граница. И потоа, повторно нема реакцијата од институциите. Значи, ние, за жал, немаме држава, драга. Тоа е. Сеја ги спомна тоа упадот во Обштина Центар, дали имаше и кршење на тоа, нешто требаше да биде црква на Кале. Исто така како беше те пачката. Артан Груби организираше, тоа беше од разбуди се. Нешто, како... тоа беше пред десетина години. И... политичката партија, да речеме што го организирала тоа, ја плати својата цена. Сега сме 10 години. Не, да. Во ред. Ја само сакам идејата ми е дали не се случувале негови работи многу во минатото, зашто не ги учиме лекциите од тоа? Зашто дозволуваме повторно после 10 години да не се повторува тоа и уште по црни форми? Мислам дека сеат го одговори тоа уште претходно, затоа што нема последици. Па нема последици, да. Нема казна, нема санкција, нема ништо.
правиш одредено дело кое што не смееш да го направиш и поминува така. Јавноста три дена мрмори, се буни да. И после тоа завршува приказната и никому ништо. Дали приметувате колку имаме во последно време напади на полицаци? И тоа гледам дека сакаат некако да им даат некаква етничка конотација најчесто, па дали у Тетово или у Сара или у Струга, но јако што гледам во билтенот има секаде, и во Битола и во Струмица и се случуваат секаде. Тоа не се случувало порано искрено. Значи, е па тоа барем не во таков се случувало, не во таков, таков интензивно, да, право е. Тоа Драган ти покажува дека граѓаните веќе не ја гледаат полицијата како синоним на некаква држава, дека како нешто што може да ги казни или на систем. На организираност. Дека гледаат дека ништо не функционира, едноставно се осилени и знаат дека нема последици по тоа, дека и да ги уапсат, ке се јават кај, кај оној, и ке ги пуштат. Зборено е своја човек. Епа, тоа е последицата на пораката која што секојдневно ја покажуваат политичарите со неказнивоста. Тоа е само последицата. Тоа што се случува. Апсолутно, апсолутно. Да, и тоа ако не се среди нешто само ќе ескалира. Ќе ескалира. Ме гледаш што блага насмев како да сакаш нешто да ми кажеш. Не се допаѓа што зборува. Многу работи би ти кажал Видиновски, меѓутоа ќе го задржиме тоа за некои приватни моменти. Горан, да те вклучиме тебе. Не сакам многу да коментирам, да не одземам време за гостите, но морам да отворам една тема ако се согласите. Многу малку во јавноста се зборуваше за тоа кој кого тепал. За мене клучна и многу важна ситуација во целата во целиот овој скандал. Значи влегле луѓе од ДУИ кои што тепале други албанци. Внимавајте, и тоа некои медиуми го објавија. Иако еве сега ние на пример не до сега не правевме таква разлика затоа што не сакаме да ги делиме луѓето. Меѓутоа, многу битен момент. Што значи тоа дека ДУИ може да тепа албанци кои што не се од ДУИ? Македонците се заштитени во МНАФ, нема да ги тепаме, ние ги тепаме само нашите. Или ќе тепаме само роми, или ќе тепаме само срби, само турци, или турците ги тепаат само турците, а македонците само македонците. Ова држава Македонија не е држава само на македонците, не е држава само на албанците, е држава на сите нас заедно. И ако вие, ова е одговор на прашањето, зошто тие луѓе тргнале од дома, функционери некои од нив на ДУИ, прилично добро инволвирани околу Али Ахмети, околу Артан Груби, гледаме фотографии, гледаме функции нивни. Еден не лежал затворот, требало да лежи, пукал со Калашников, чинам во Дуќан, осуден на една година затвор, и така натаму, и така натаму. Ти тргнале од дома за тоа што некој им дал изин, им дал дозвола да одат да тепаат таму и дека нема да одговараат. Зошто? Затоа што ќе тепаат албанци. Македонците не ги закачаме, србите, турците, бошњаците, да не заборам ромите, власите не ги тепаме. Тоа за мене е катастрофална ситуација. Ние дојдеме во ситуација да се сакаме само меѓу себе, по етничка линија, да се мрзиме меѓу себе и на крајот да се тепаме меѓу себе. Што некој ќе рече, добро, нема меѓуетнички судири, но не. Суштината е дека овде, пораката до албанците кои што сакаат да ги почитуваат законите, најголем дел од албанците се такви. Тие ќе бидат жртва на тие кои што не сакаат да ги почитуваат законите и мислат дека треба да ги спроведуваат понивно. И ова за мене е најзагрижувачко од целата ситуација. Се мислев дали да го споменам овој вчера и денеска, но мислам дека оваа екипа денеска може добро да го изанализира овој феномен. Не смееме сите ние останатите да дозволиме албанците да ги тепаат своите, македонците своите и така натаму, така натаму. Тоа ја води Македонија кон една нова друга ситуација која што од која што нема враќање без разлика дали сме членки на НАТО. Mm-hmm. Добро, вториот момент е и по политичко определување. Да. Можеме да ги тепаме тие што се во нашата партија, тие што се наши приверзаници. До кај ќе не однесе тоа? Наистина е... Па, ја мислам, Драган и Горан, пошто не слуша, дека треба да направиме никој да не тепа никого, апсолутно. Мислам, не да направиме, тоа, да функционира законот. Треба да функционира законот и готово. Законот. Да. Во однос на тепаниот, интересно е ова што го спомна Горан, неговото апсење при излез од државата. Така објавија медиумите дека тоа е лицето кој било нападнато. Значи, мислам дека можеме слободно да заклучиме дека човекот тргнал да бега, плашејќи се од одмаста. Што е исто така, мислам, елемент сам за себе, да. Веројатно, предпоставам, не знам зашто ден после инцидентот или два колку беше, кога објави МВР дека е приведен, тој тргнал некаде доди. Мислам на Косово. Добро, меѓутоа факт е дека се обидувал да бега тој што бил практично опозиција утре да тужи. Тоа е тоа што би требало да покрене обвинение. Втора работа. Против него МВР има поднесена кривична пријава за загрзување на воздушниот сообраќај. Зошто е поднесена кривична пријава против него за загрзување на воздушниот сообраќај кога тој е тепан?
исто така тоа не ми е јасно во приказната и никој не го објасни. Зашто е кривичната против Тепаниот, против жртвата за загрозување на воздушниот сообраќај? Може би има, не знам, не можам да тврдам. Но според приказната или според она што е објавено и она што е кажано, никаде не слушавме дека он направил прекршок, туку направил овие што влегле да го тепат. Значи, тука исто така ми мириса на... Се согласувам со тебе и тука повторно влегуваме во еден друг момент со случајот со малата Вања, иако многу, не сакам многу да зборуваме на таа тема, може би и премногу ја окопиравме јавноста, сите ние како медиуми, мислам, во последен период со таа тема. Меѓутоа, и во тој случај, со малата Вања и со Панче од Велес, државата, односно Министерството за внатрешни работи, од старт почна со пропусти. Со недоволно и јавното обвинителство. Со недоволно јасни податоци, со сомнителни елементи, за 500 евра било целата приказна, ги баравме, не ги баравме, вака се случи, онака се случи. Оставија простор народот да остане збунет и да се прашува што всушност се случило. Добро, сега да имаме истото. Правев паралела само со истиот случај. Уопцен е човек за кој што никој јасно не кажува зошто по ја волите уопцен, што точно се случило, нели е жртва тој? А не ли е симптоматично, да речеме, и овој српскиот политичар многу, како се викаше... Тоа е посебен проблем. И да. Тоа мене лично ме револтира затоа што ние се најдопме во ситуација, покрај толку медиуми во Македонија, толку истражувачки новинари и покрај институции во Македонија, да се најде човек од соседна држава, политичар. Дисмешен, јас искрено за него немам некое познавање предходно кое е што е, и да ни држи практично предавања по час и пол што се случувало во Македонија. Ама тоа така беше Драган и порано. Ќе те потсетам еве кога беа кога течеа преговорите помеѓу Македонија и Грција околу уставното име, најважните информации секогаш ги добивавме од грчките колеги новинари. Ми, така е. Со Бугарија кога беше и со од Бугарите ги добивавме. Меѓутоа тогаш имаше друга страна која што логично би им предавала информации. На грчките новинари, дека Тимерини редовно тоа одеше, им предаваше грчките служби претпоставувам. Овде кај излегува српски политичар кој што во принцип нема ништо со Македонија. Па добро, може и него некој му дава. И сигурно. Меѓутоа, знаете како излегува час и половина зборува, вака беше таткото, е наместен, ова се случува, она се случува, слики вади, фотографии, видеа и сега практично ни брца во многу тешко драга. Да, многу е тешко, да, симптоматично, ама мислам барем мене лично ми е многу тешко да коментирам бидејќи има уште многу прашања кои што не се одговорени, се уште трае истрагата, да. Така како што се одвива работите, остави простор за различни толкувања, меѓутоа сепак мислам дека треба да почекаме да видиме како ќе се случи и ќе има уште многу прашања кои што ќе бидат одговорени. Јас се согласувам дека за случајот е така, меѓутоа мене ми асоциацијата на ова што го зборува Ризванович и со кој што започна практично во разговорот, апсолутниот недостаток на институции во Македонија. Апсолутно дилетантизам, ова не е аматеризам. Дилетантизам со кој што се пристапува кон сите работи. Почнуваме да се плашиме, неодамна моја пријателка ми зборува во приватен разговор, ми вели, сега ми е страв да се качам во авион, ми е страв да се качам во воз, ми е страв да одам на лекар, ми е страв, не дај Боже, на суд да отидам. Значи, буквално, и ми вели што треба да правам, да седам дома. Па и дома не си заштитен. Ние сме, Драган, да, ние само дилетантизам, институциите се заробени кај нас, заробени се партиски, значи, тие не функционираат. Како што кажав, недостаток на држава имаме. Ние имаме институциите воопшто не функционираат или функционираат само по потреба, функционираат насочено, онака како треба. Па гледате дека сите судски одлуки буквално се кројат. Гледаме кројење на судските одлуки, онака како им одговара. Значи, кривуда од онака, нели како река, лево, десно, така се движат во зависност од случај од случај. И секогаш излегуваат на некој начин во корист на неправната држава, ајде да речеме, или во корист на тие што треба се заштитат, вака така, политички за пари, за моќ и така натаму. Така да, ова што го зборувавме и за Вања, исто се согласувам со Вединовски, има таму доста непознаници, но се уште трае истрага, ќе видиме, нека го донесат Палевски, да видиме, многу ќе биде интересно што ќе каже. Неговиот искас ќе кога ќе го донесат? Затоа е посебен проблем. Да. Турција рекоа дека може Турција и да бара одредени работи за возврат, за да го пуштат. Теоретски со журналистите сакаат да се пресметуваат, можеби ќе бараат да екстрадираме некој од нив. Порано од нас директно бараше да ги затвориме сите журналистички школи и универзитети во Скопје. Или не го направиме тоа. Имаше, мислам дека во меѓувреме се направија некакви
Малце нешто мрдна. Уметнички дојам тоа нешто да. Видите, немам никакви информации, но јас лично не верам дека Турција за овој случај ќе постапи така, во овој случај. Бидејќи се работи за убиство на девојче, многу сензитивен случај. Кој што и Кајниф одек на специфичен начин. Да, не верувам дека овој случај ќе го искористат за политизација, бидејќи има Турција механизми, доколку сака нешто да не притисне, има и други механизми. Не верувам дека за ова ќе тактизираат. Тоа е моје мислење. Да, зборуваме за ќе се убавам малцата, зборуваме за институциите, можеме да го погледнеме тоа малце еден друг аспект. Како на вистина изгледат нашите институции? Јас во Канал 5 направив неколку репортажа за негрижата на надлежните за државните објекти и објектите од врвен национален интерес. Значи, вака, човечки земјане, ако нешто го сакаш, се грижиш за него. Ако државата ја сакаш, првен што треба да направиш да се грижиш за низините врвни објекти, тие што имат најголем национален интерес. Зборам за МАНУ, за собрание, за влада, за министерства, за што и да било. Сите граѓани, поминувајќи ве ти лично, кога ќе поминеш од собрание, што гледаш? Така што ти кажам, ѓубре, распадната железна ограда, фасада направена ко чоколада со ориз, искршени стакла, коцки од некој павер елемент искршени, диво паркирано возило во Тремници и дом на Арама Сирот што се распаѓа. Во владата делови фалат, плочниците се искршени, тоа е сликата за нашата држава. Е, сега ние не можам да очекувам од кој да било влада, која што нема да успе својот двор да се го среди, да го среди дворот во Берово или закон или држа. Мене тоа ми е просто фасцинантно како после толку апели од јавноста преку нас медиумите, буквално со прст не се мрдна. Најнебулозно ми беше, да речеме, и од Министерство за култура, не знам дали сте поминали да видите како изгледа зградата на Министерство за култура, тоа е, мислам дека ја лично го доживувам како навреда и мој личен срам како граѓанин на оваа држава, тоа изгледа како барака на амбуланта во Романија во 90-тите години, просто неверојатно, може да отидете да видите, и кога поставивме специјално прашање кој телевизија до Министерство за култура, дали нешто ќе направат ова да се поправи, одговорот што го добивме беше и не е толку лошо, малце претерувате. Вака харифирано кажа. Па да, ама тоа е тоа, да. Тоа е генералниот пристап. Те обезхрабуруваат што е да било да повлечеш како медиум нешто напред, да напреш, нели, очите на јавноста, да речеме сме ние. Пред Универзитетската библиотека, најголемата библиотека, архитектонски бисер на државата, за Климент Охридски зборувам. Се разбира. Знаете што има на близот? И околу, има измет човечки. Има железа што висат. Внатре можеш хорор филм да снимаш. И тоа ние се навикнавме тоа да ни е нормално. Не е нормално, ама стварно не е нормално. Се согласувам. Значи зборуваме за центарот на државата, тука каде што треба да почнат сите промени, каде што треба институции кои што треба да ја повлечат напред државата. Изгледат катастрофа, навечер се темни, за само кадилни се светат. Мене тоа ми е просто фасцинантно како тоа се дозволува и како што ди, времето така таа негрижа прогресира. Мене искрено ми се допаѓа овој пристап што го имаш и се согласувам. За жал се согласувам. Особено ти си човек кој што постојано патува поради работата која што имаш, често си и во Брисел и на разни други места низ Европа, па можеш да направиш и лесно паралели како изгледа тоа. Драга, не постои таква држава. Значи можеш од најонака непосредно обкружување. Грција, Бугарија, Србија, Косово, Албанија, тамо државните објекти бе, знаете што е центар на државата, па порано луѓето племенски собири кои имаат, тоа кај што поглаварот кај што живеел во центарот на селото била најголема куќа, најубава, така? Тоа е симбол на државноста. Сега ќе дојде некој, искрено сега ќе кажам, може некој ќе видеше, ти му биде смешно. Имав еден гост од странство, го шетав низ Скопје и кога го видев собранието ме праша што оваа зграда, ми беше срам, му кажав локал полис стејшн, локална полициска станица. Добро, значи, брука, собранието своевремено важело за архитектонско чудо кога е направено. Своевремено, да, сега 80-90 години, меѓутоа начинот на кој што пристапуваме, Горан, сакаш нешто да додадеш? Ако ми дозволите само на кратко, што е тоа што може ние да направиме како новина, не спомнав некој претходно. Тоа што треба да го направат сите во Македонија, согласно тоа што го работат. Судиите да судат според законот, обвинителите да обвинуваат според законот, политичарите да ги почитуваат законите што и самите ги носат, собранието, пратениците, нели да гласаат закони од интерес на граѓаните, ние како новинари да информираме. Немаме друг начин. Се овде е малку прекритички кон владата, емисијава некако прек, наистина, ја мислам дека све лошо зборуваме, за жал имам и право во најголем дел, но
немаме друг начин освен да ги кажуваме работите што не чинат. Ја вчера споменав во емисијава за еден случај, според мене картелско здружување во Струмичко, каде што обвинител и судија чели 28-9 дена молчат за евидентирано исчезната марихуана вредна меѓу 6 и 18 милиони евра, различно каде се продавала, зависи. И после тоа вчера моја реакција на Азаспи, ако можеш, денеска добивам информации дека се придвижуваат работите. Тоа е единствениот начин. Имаме нов случај денеска, ќе го споменам, Центрот за меѓуопштински центар за социјални работи во Скопје носи одлука со која што дете се дава на практично паралелно одледување на родителите, иако таткото е осуден, правосилно осуден насилник, затоа што неговиот татко е многу голем богаташ од Охрид, и сега тие луѓе мислат дека можат да одат контра законите и контра природата, ако сакате. Нема да споменам повеќе детали, но сакам да кажам дека кога ние работиме согласно принципите новинарски, согласно, ако сакате, и човечките принципи на живење, често пати, многу пати има резултат. И затоа апелирам, еве и ние тука, што сме сега вечерва собрани, и сите останати, и владата, и министрите, да се обидува да ја работат работата, да се води Македонија, е прилично тешка работа, тоа мора да го признаеме. Многу комплицирана работа, по етничка, по верска, по економска, по социјална, по полова основа, е многу тешка работа. Македонија е многу комплицирана држава, но доколку секој се врши својата работа, мислам дека ќе имаме огромни резултати. За жал, Македонија е земја каде што не сите се вршат својата работа и затоа немам институција. Добро, кога се во прашање медиумите, јас морам да се согласам и со Горан и со вас двајца дека со сите проблеми што ги имаме, со сите маки, може би, спротивставености и непријателства што ги имаат новинарите меѓу себе, во принцип ја завршуваат својата работа. Она што го гледа јавноста на крајот на денот е добро завршена работа. Мислам дека ние го завршуваме нашиот дел. Па гледа вечера што се дешава. Колегата Сет со температура дојде тука, цел да биде да гостува на емисија што не е лесно, и утре ден таа Сабајлот има пак емисија. Јас цел ден бев на работа, дојдов тука на емисија. Ти на Мекеци беше. На јасно Мекеци бев, да. А денеска Виденовски ме провоцира 2-3 пати, ќе размислиме за одговор. Меѓутоа, медиумите генерално ја вршат својата работа. И од друга страна, еве, има некој обид да се направи закон со кој што ние ќе бидеме во малку попривилегирана позиција, ќе бидеме заштитени како слика ти, како службеници, како службени лица. За напада се одговара, како напад се одговара и така. Значи, ајде да речеме дека има нешто, благодариме на Бога што не сме Еквадор, каде што вчера гледавме снимки како, не знам, криминалци влегуваат во телевизија, како нашава, не знам, поштовните гледачи дали знаат, буквално влегуваат криминалци во телевизија среде емисија, со пушки ги легнуваат на земја сите новинари, камермани, продукција, режија и така натаму, и потоа Господ знае што е со нив. Не сме таква држава. Благодариме, велим, на можеби на фактот што сме во Европа, па се уште тоа не е дојдено. Меѓутоа факт е дека ми се чини, и нека не ме сфатат погрешно луѓето, кога би биле сите би ја вршеле работата како новинарите, може би навистина би биле подобро место за живење. Јас би преминал на една друга тема, ако се согласувате. Може ли само за ова кратко, за медиумите? За да не биде еве и кој Горан што кажа дека ние вечер само седиме и ја критикуваме владата. Значи, состојбата со медиумите е реално подобрена во поглед на слобода, на говор, слобода на работа. Тоа е реално така и тоа го покажуваат сите меѓународни извештаи. Знам дека ти и Горан имате проблем во однос на кривичните пријави, дека тоа го толкувате како притисок, и според мене е притисок, апсолутно. Тоа е една од црните дамки, ајде да речеме, на функционирањето на оваа владеачка гарнитура. Не верувам дека тука ќе се случи нешто страшно, дека е само притисок, но генерално атмосферата е добра. Но знаеш, Драган, се користи сега една друга стратегија. Како, не ве притискаме ние вас, не ве напагаме, не ве затвараме, не правиме ништо тоа. Зборувајте се колку сакате, никому ништо. И никому ништо. Тоа е стратегијата. И знае дека се ќе помине за 3 дена, за 2 дена, за 3 дена. Знаете, во пиарот сите знаеме, ние има две стратегии. Една е да одговорите, друга е да премолчите.
И најчесто одат на таа карта. Еден скандал преклопува друг, трет, еве сега да се сетиме што било актуелно пред 3 месеци, нема ни да се сетиме. Нешто што било најбомбастично тогаш, нели? Сега треба да размислиме да се сетиме. И тоа е стратегијата. Што во принцип е добра, што во принцип е добра. Не е добра. Ја мислам дека тоа долгорочно прави многу поголем револт во општеството и тоа се гледа. Затоа што кога имаме да речеме хипотетички режим, и сите викаме овој диктатор, ваков, таков и целото општество се сконцентрира кон личност и кон влада и сака да ја сруши, има цел. Не ти дава, нема слобода на говор, не можеш јавно да ја критикуваш и се зголемува револтот. А сега можеш си да си кажеш, меѓутоа како што кажа, нема реакција и се осеќаш не курисам едноставно. Не се како така. Добро, пошто се однесува до кривични пријави и така натаму, тоа е секако непријатно. Лично јас или Горан како се справуваме со тоа е друго прашање, мислам дека сме прилично рамни во врска со тие работи, меѓутоа околу генералниот начин дека да се остава секој да лае, условно кажано, колку што сака, а на крајот на денот сето тоа да не значи ништо. Меѓутоа повторно значи, затоа што јавноста следи. Јавноста следи, гледа, мери. Зборував со еден сериозен политичар неодамна и вели се уште некои луѓе не може да разбера дека ова не се 90-те години, дека ова не се ни 2000-те години, во 2024-та луѓето во Македонија веќе ги живеа сите болести на навлегувањето во демократија. Научија се и што значи кога те мамат, што значи кога прават од тебе будала и што значи кога те манипулираат. Не е веќе тоа така лесно. Да, Драган, ја мислам, еве, да резимирам на некој начин, мислам дека на Македонија како држава е потребен не генерален ремонт, туку тотален ресет. Ресет. Значи, ресет на сите институции. Го зборуваме тоа многу често. Ризванович, меѓутоа, и тоа не се прави, како да кажам, само со заложба на некој. За генерален ресет треба да постои генерална желба, кај сите. Треба институционално, треба граѓанска свест, треба свест кај сите сегменти на обштеството, дека да, навистина тоа дадовме до дното, и ајде сега Бугарија во 90-те години. Успеа да се излече од таа нула, предпоставувам. Не заборавај, не го заборавај, клучниот момент, силна подршка од надвор за тоа. И логистика за такво нешто. Бидејќи ние сами не можеме да го направиме. Ние сме... Што е многу поразително. Самите ништо нема да направиме. Повторно, еве ко со МНФ, едни директори ќе смениме, ќе ставиме други. Добро, званиот се согласува. Значи, меѓутоа, не сакам да го употребам зборот протекторат. Многу лошо звучи. Тоа има негативна конотација, но за жал тоа е. Ние сме зрели за протекторат или ајде да речам за принудна управа. Ние сме зрели за принудна управа и јас не гледам друг спас. Навистина не гледам, не знам како ќе ги потребам. Добро, таа принудна управа, ова и за Ивдиновски и за тебе. Таа принудна управа сепак е од некој надвор кој што објективно помалку ќе се заложува и помалку ќе го интересира отколку нас натре. Некој сакате... вела дека таа природна управа е преговори со Европска унија. Некој така гледа. Добро, ама дека... тоа веќе оди на фонот на власта која што вели, знаете што, не за можеме да се справиме, не може да се справиме со корупцијата, ама и да почнеме преговори со Европска унија, тоа ќе не среди. Не можеме да се справиме со правосудството и сите проблеми. Да, ме ужасува помислата дека има луѓе стварно во државата што веруваат дека оваа држава постои само за да бидат дел од Европската унија и дека ако ние заглавиме поради X, Y причини кон патот дека ние под знак прашалник се става од останокот на државата. Тоа често пати го имаме во јавноста, од дури од некои луѓе кои што себе се сметаат за сериозни. Можеме да дебатираме околу тоа дали сме подготвени за, односно, зрели за, како што вели Ризванович, за принудна управа. Меѓутоа, јас се плашам дека не постои некој од надвор кој што објективно, од срце или од професионални причини би се заложил за нас повеќе од колку самите ние. Тоа ми е проблемот. Еден германец, да, со сите нивна дисциплина, со сите нивни правила на игра и се, може би ќе ги направи тие работи. Меѓутоа, повторно велам, ќе се најде начин да загливи во нашите балкански калови. Ќе го корумпираме, ќе му најдеме начин да го подкупиме, повторно и него. Ние, затоа јас кажувам, ние кажуваме што треба да се направи, но се сложувам, тоа за жал нема да се случи. Бидејќи нема никој сега да вложи толку време и енергија за нас да не оправа, да не направи држава. Тоа е втор момент. Зошто би се трудел? На крајот, крајот, оните велат, слушате, ве имате држава, еве ви, и не ви даваме совети. Направете го ова, ова е цело време ни кажува. И по некоја пара ви даваме во ред. Еве, холандскиот амбасадор, седна со Али Мети, и директно му кажа, имаме на задување, ова е на задување, значи, и толку е, толку застанува нивната мисија. Што може друго да направи? Може сега
во Европската унија, освен Бугарија, да не блокира и Холандија, поради владење на право. Не е тоа мала работа. Па не е, да. Да. Холандскиот амбасадор не е ова прв пат. Тој постојано го прави тоа. Нема пак они да не средат натре. Толку, нивната... Не, нема да не стрејат, али може да не стаат у пицето, пошто 10 години, пошто малца да изеволуираме ние тука, за да направиме некој работа. Да. Еволуција во политичка смисла не оди како природната еволуција. Да не остават, па ние некако сами да се дегенерираме. И тоа не се случува. Ние во политичка смисла не зрееме. Може би емоционално станува позрела јавноста, може би интелигенцијата на луѓето се по-снажна благодарејќи на искуствата што ги доживеала. Меѓутоа, во политичка смисла, мислам дека не може да постои напредок кој што би дошло сам природно од себе. И тука е за мене главното прашање. Докаде може да оди помошта или притисокот од надвор, а докаде може да оди нашата способност за наетење и апсолутно неверување во собствената држава. Ова е прашање, Горан, може би и за тебе, неверувањето во собствената држава. Смешно е ако не знам еден коп се викаше овој амбасадор Диркјан коп, има повеќе верба во државата отколку премиерот наш или не знам некој наш функционер или било која политичка структура ако сакаме. Изјавата на Коп е катастрофална по повеќе причини, но да не забораваме дека имаше и тука и други амбасадори кои што беа вака прилично директни, радикални. Да не го забораваме пронешиот француски амбасадор Тимоније кој што јасно кажа дека со Македонија владеат 10 семејства, никој тогаш ни од власта, ни од опозицијата, ни од аналитичарите, од експертите не зема да истражува кои се тие 10 семејства. Ја верувам дека Тимоније, кој што сега мисли дека амбасадор во Црна Гора дека ќе сакаше да го каже тоа. Поврзано со сакам да го поврзам ова со тоа што го кажа претходно сеат околу протекторатот. Македонија во одредени своји државни капацитети е веќе протекторат. Имате повеќе видови на протекторат. Финансиски, бизнис, банкарски ако сакате, политички, сообраќаен и така натам, и така натам. Идеолошки имате различни видови на сегменти од државата се под контрола на странски институции. Ние денес имаме ситуација каде што премиерот на Македонија, Димитар Ковачевски, јавно кажа дека ќе побара дозвола од Грција, од странска држава, да проложи рокот за важноста на документите, лични документи, пасоши и лични карти. Малку да прашал некој што работи во поделот за меѓународна соработка во МНР или во МВР, може би, Обединети нации, меѓународно право, експерти, ќе му кажеле дека државата, Македонија е таа која што одлучува за своите патни исправи. Дека законите или, не знам, обврските од преспанскиот договор, не знам на што го темела тоа, Плачевски и владата со документите, може да биде елегантно решено, наместо да гледаме со денови резил ситуации, хаос пред нели подружниците на МВР каде што се вадат пасоши. Но второто прашање, Горан, второто прашање овде кај е зошто воопшто се чекаше за ова? Можеше уште пред една година. Уште пред 6 месеци да се донесе одлука. Не пред една година, пред 4 години требало за тоа што владата знаела уште пред 5 години дека ова мора се спроведе. Зошто до пред година и 6 месеци се уште се издаваа пасоши без Северна? Значи некој тука направил некаков ќар. Некој знаел дали имале толку образци од пасоши, па сакале да ги продадат на граѓаните, а потоа да ги сменат. Ова е исто така прашање за сериозна истрага. Јас се сомневам дека државата имала 100-200 илјади образци за пасоши лични карти, нели, без Северна, но сепак сакала да ги изложат граѓаните, да ги продадат, па потоа нови со закон ќе ги менуваме. Што е крајно нечесно, не фер. Навистина не може да го разберам тоа. Но суштината е дека премиерот Ковачевски бара, тоа е класичен протекторат, вие барате од туѓа држава да ги решава внатрешните проблеми со пасошите. Така што ние веќе сме во голем дел од работите протекторат, а не би требало да биде така. Треба да биде коректно утре Ковачевски да го викне Коп, амбасадорот холандски да го праша. Кажете ми кај се проблемите? Што можеме да направиме околу тоа прашање? На што забележувате? И проблемите да се решат, иако сега веќе е касно, пред изборите веќе е касно. И Оливер Спасовски гледаме дека замина, додека граѓаните му седат пред полициски станици и чекаат да добијат пасоши, да ги добијат, пазите, не, да поднесат документи. Се чека со недели да ги земете документите. Што се веќе сте ги платиле. По брза постатка, имаше денеска Васко Белецки, Македонија со Швајцарија,
платил 100 евра по брза постапка и не може да си го земе пасошот, човекот треба да пати до Швајцарија. Па тоа во која држава го има тоа? Никаде, ни во Бурунди, ни во Сомалија, која што не е функционална држава. И тоа зборуваме за држава со милиони и 800.000 луѓе, објективно тоа се сразмерно многу малце документи, ако земеме не ова Индија, кај што треба да печатите милиарди. Мегутоа, ние и за тоа успеаме да направиме проблем. Мегутоа, ајде да влеземе во еден друг дел. Добиваме технички премиер, албанец. Не е спорно во она основна смисла. Званович, вие сте представник на малцество помало во Македонија, јас исто така. Воопшто не би ми сметало тој аспект. Ако стане... Секој сметам дека треба да има шанса да дојде на било која позиција, и на председателска, и на премиерска, и на било која во државата. Тоа тука сме, мислам, на чисто. Меѓутоа, во случајов, ќе стане премиер практично само за тоа што е албанец. Да, за жал, тоа кај нас така... Значи, никој нема да провери дали Тала Џафери во случајот ги задоволува критериумите, оние вистински критериуми, можеме нели да спориме дали беше добар во собрание, дали не беше, дали беше добар министер своевремено или не. Меѓутоа, тој сега ќе стане премиер само затоа што е албанец. Тоа е неговата квалификација, албанец. За жал... И каква е таа порака за сите нас? За жал, Драган, тоа е поразително, но ние така функционираме. Така е, значи, и за вработување во јавна администрација, и според балансерот, и според квотите, и се. Значи, едноставно, функционираме по етнички принцип, тоа е поразително, абсолютно. И, но за жал, така е. Тала Џафери ќе стане премиер само за дуи да добие политички поени и да каже дека имале премиер Албанец. Дека го исполниле тоа што го ветиле пред не знам колку години. Иако тој ќе биде три месеци пред избори, дека ќе биде технички премиер, знаеме сето тоа како функционира, но тоа е само уште една нивна онака, значи демонстрација на нивната политичка сила, моќ и така натаму. А инаку дека е поразително, апсолутно е поразително. Па мислам, тоа кога зборуваме за тоа дали некој по етнички принцип треба да стане било што, навистина е глупаво, мислам. Значи треба да е, сега имаше и со возработување во здравство и во болници и така натаму за се се дигна прашина, иако така е според балансерот. Без согласност Министерството за финансии. Да. Меѓутоа, не можете вие да бидете доктор ако немате квалификации за доктор. Не може да бидете во контрола на летање ако немате квалификации за контрола на летање. Да. Не може, но не можете да бидете генерал на војска ако немате квалификации. Драган, за назначувањето на Тала Џафери за технички премиер може да се гледа и како почеток на предизборната кампања на ДУИ. Пред својот електорат ќе може да кажат, ете, нашето предизборно ветување за премиер Албанец, нели така тргна за топ СЕО, исполнето, меѓутоа тоа нема да донесе леп во куќата на некој обичен албанец, нема да му донесе вработување на некој обичен албанец, нема да му ги исполни. Апсолутно. Сега зборувам од партиската логика на ДУИ, што тоа на се да само ништо добро нема, мислам, да им донесе, може евентуално дополнително да им го наруши рейтингот. Едноставно, овој дел, кога го гледам како почеток на кампањата, кампањата на ДУИ, тој технички пример, технички нема нека суштинска улога. За ликот и делото на Тала Џафери знаеме сите добро и генерално може само така да се гледа. Како почеток на предизборна кампања. Ние, значи, Драган, еве, уште попластично да се изразам, следната влада која ќе биде било која да е, било кои партии да ја формираат, не е битно. Оно што треба прво да го договорат, не за тоа дали премиерот ќе биде албанец-македонец, дали председател на собрание ќе биде албанец-македонец, така натаму, и така да се крои владината стратегија, току треба прво да одговорат на едно најобично прашање. Дали ние сме согласни дека ќе ги почитуваме законите на оваа држава? Сите. Без разлика на етничка припадност, без разлика на политичка припадност, можеме да се согласиме околу таа точка. Еве, формираме влада. И тој што е стварно чесен, навистина, што сака нешто да направи, треба да каже, доколку ова не го прифаќате, јас не сакам. Не учествувам. Не учествувам. И толку. Ние до тој момент никако не можеме да дојдеме, за жал. Ако тоа се случи, тоа ќе биде почеток на тој што велеше ти глобалниот ресет на државата. Бидејќи најголем проблем е гањето неказнивост и немањето правна држава. Ако правната држава се постави еднаш во елементарно пристојна состојба, сите работи ќе тргнат, ќе почнат да се редат како, знаеш, кој ќе направиш темел на куќа како што треба, после другото се ќе се оди нагоре подобро. Зошто американците најмногу инсистираат, зборуваат најмногу за судовите и обвинителствата? Гледате дека сите нивни пораки се судови и обвинителства. Таму е клучот.
Тама е клучот на се. Ако функционира судот и обвинителството нормално, се ќе функционира. Значи, ако ти знаеш дека ќе бидеш казнет за тоа што ќе го направиш, без за разлика дали си министер, премиер или што и да си, ти нема да смееш тоа да го направиш. Ако знаеш дека има реперкусија. Ај, може и вака да објасниме попластично, за да можат сите гледачите да сватат устори што значи добро судство. Не значи само брзо решавање на спорови едно друго. Пример. Некој ќе рече, кај мене во училиштето во Малско, општината не направила пешачки премин. Училиштето, не де може да се случува проблем, тука се удира човек. Така. Е сега, жртвата, меѓу другото, може да ја тужи општината, зошто не направила соодветно обележен пешачки премин и да ја добие. И ако функционира правната држава и ако судовите се ефикасни, тоа ќе функционира. Така што во тој момент, во таков поставен систем, градоначалниците ќе направат се што треба да ги заштитат децата меѓу другото и да не се дават да во ситуација да одговараат. Мислам, сакам вака на наједноставни, најситни работи, мислам, ова не е. Добро. Ситно само да не знам дали сум јасен што сакам да кажам точно. Апсолутно, Горан Повели. Многу ми е драго што сега на теза моја потврди што ја кажам на само вистина на канал пред околу месец дена, бев таму прашан што мислам за коалиција евентуална меѓу ВМРО, ДПМНЕ и ДУИ, тогаш реков и се уште стојам на ставот дека не е важно кој ќе влезе во идната влада, дали ДУИ или БЕСА или ВМРО или СДСМ, не е важно, важно е да седнат тие што ќе прават владата и да се договорат дека од денеска натаму, од не знам таму 25, 30 јуни или 5 јули, кога ќе биде формирана владата, не е важно, ќе важат законите за сите. Тоа е суштината на проблемот. Подосна, за жал, бев сериозно напад на социјалните мрежи и од ботови на СДСМ, и од ботови на Левица, кои што рекоа, ема, ово е за влезна ДУИ во владата. Не, се работи за принцип дека законите мора да се почитуваат, инаку никој од нас нема да остане во Македонија. Тоа треба да биде јасно. И уште една работа околу Радан Џафери, за премиер. Со еден пријател мој вчера разговараме, му честитав, не сме се чули одамна, ми честиташе тој и мене Божит, инаку Албанец, близок на ДУИ, му честитам, велам, премиер, ке имате сега. Тој се чувствува навредено. И во право е човекот, бели, ние албанците сме само за технички премиери, ние не можеме да бидеме нормални премиери, председатели државата. Навреда, вели, според мене, навреда, велам, еве, слободно дојди кај нас во емисија и кажи го стават. Вели, не е така. Вели, не е така. Да не се случи после да ми влезат и мене 7-8 души дома. Значи, затоа реков преска, тоа што го зборав е сериозна работата. Тоа Џафери ќе биде премиер, технички, ДУИ ќе освои некој глас повеќе, и тоа проблемот нема да се реши доколку не седнат сите релевантни, тие што добиле политички легитимитет, да се разбереме, тоа е единствено мерило за некој да управува со државата, и да речат, од денеска беше што беше, од денеска заедно со нашите партнери, тука согласувам со сеат, дека тој што ќе сгреши ќе одговара. Друго решение за Македонија нема. Да, околу вториот елемент што го зборуваме, би се вратил повторно, ни треба помош, која што ете, ни ја даваат на некаков начин, меѓутоа погледнете што се случува во Европа во моментов. Европската унија се наоѓа можеби во една многу сериозна криза и глобално како проект и ако сакаме и земите, најголемите меѓу нив, во Германија имате во моментов најголеми протести ми се чини во историјата на таа земја, на земјоделци, на машиновозачи, на не знам што се не, блокирана земја, значи објективно прво се замара самата со себе, а потоа со сите други. Цела Европска унија е оптеретена со конфликтот меѓу Русија и Украина, се мача да произведат оружје, се мача да дадат помош и така накаму. Во Полска имате ситуација каде што не знам министер за внатрешни работи го уапсија буквално денеска, правеше министер за внатрешни работи, таму има некаква пресметка очигледно на релација председател-премиер и премиерот со претходната влада, значи во Франција паѓа премиер, ставаат некој нов, целото општество се буни дали тој заслужува, некаков го обвинија дека е некој млад пребогат човек кој што никогаш не излегол од Париз, па сега добил шанса да владе со цела Франција, што не било никогаш случај. Да не ги пребиваме сите проблеми што ги има на секаден Европската унија, сакам да кажам колко Европската унија има самата сила и енергија да се занимава со нас, и не само со нас, еве и со целиот Балкан во ситуација кога тие самите се чини во момент не знаат кажат. За жал работите не ни одат во корист од таа гледна точка, наистина е така. Европа има проблеми, инако јас би кажал веќе полого време, има идентитетски проблеми, има организацијски проблеми,
има демократски проблеми, има еден има мигрантски проблеми, има силен мигрантски притисок кој не стивнува и нема изглед дека ќе стивне во скоро време, но војната во Украина сето тоа го мултиплицираше, бидејќи создаде и силна економска и безбедносна криза дополнително. Значи Германија, знаете што значи ако Германија економски джин, моторот на Европа е во рецесија. Да. Значи целата Европа е во проблем тука, тоа е страшен проблем, тоа се многу пари, незамисливо за нас колку пари. И навистина тоа што го кажуваше така. Тие имаат премногу своји проблеми за да можат сега да се фокусираат премногу на нас, а тоа не ни е во корист. Тука се разбира и се и Соединените Американски држави кои прават се што прават, тие имаат стратегија за делување во секоја земја поединечно, се обидуваат тоа да го менеджираат. Добро, тоа е глобална сила, меѓутоа и кај ниф имаме сега предизборие во кое што се кршат копјата меѓу две прилично антагонизирани страни. Но пак се навраќаме на моментот, нема ништо тие да направат повеќе од ова што прават. Бидејќи ме разбираш, тоа е проблемот. И да се фокусирани на нас, тука им завршуваат ингеренциите. Видрински? Мислам дека мора да се согласувам, мислам точно тоа е објективно реално што го зборува сеат што се случува во Европската унија. Меѓутоа мислам дека секогаш кога сме биле ние на ред нешто да направиме некако фицчекор, секогаш нешто се случува, има кризи од различен вид, а стварно мислам дека ова време кој што ќе биде потребно на Европската унија да се консолидира, тие цело време викаат дека потребни се преми да направат собствени вратнешни реформи, па потоа да размислуваат во ред. Тоа време, ние место да плачеме колку сме обесправени, мислам дека навистина треба да го искористиме и да направиме конечно нешто со самите себе. Колку што можеме сами во овие по овие услови. Секако, во иднина доколку ни се отвори патот, нели со преговори така работе, тоа е несомнено дека ќе ни се забрза и прогресот како држава. Меѓутоа, сега како што се чуваат работите, мислам дека ќе треба да се засвртиме малце кон самите себе, имајќи предвид дека и оваа година има избори во Европскиот парламент. Во многу држави се подем партии кои што, ајде, не се толку благонаклони кон проширувањето, дори има и подем на евроскептични партии, гледаме у Холандија што се случи на последните избори. Да. Така што мислам дека работите се такви какви што се и се што треба ние да направиме е да конечно да се ги поставиме работите дома колку што можеме на здрави основи. Добро, меѓутоа ние години не можеме да влијаме врз процесите што се случуваат во Европската унија, а процесите што се случуваат во Европската унија многу влијаат врз нас. Така е. Меѓутоа ние потрошивме години и години буквално фаќајќи се како слепи за стап токму за тоа. Европа ќе не оправи само уште еве, со Грција само уште, со Бугарија и тие ќе не оправат. Тоа според сеова со ние го дебатираме тука и прилично логично делува, ние постојано играме на имаме погрешен пристап. Наместо внатрешна реформа, наместо внатрешно подигање на стандарди, наместо внатрешна работа за оправање на институцијата, ние чекавме Европа нешто да среди за нас. И сега кога отворено ни кажуваат, дечки, нити имаме време, нити волја, него снајдете се сами, што треба да се самоубиеме, да се распаднеме, да речеме доста, веќе нема да живееме, што? Има она легендарна изјава на Зоран Заев, кога рече нас не треба камшикар. Да. И звучеше малку смешно тогаш кога го каже и како имаше таков стил, нели, на изразување. Но тоа е навистина така. Нас стварно не треба камшикар, но еве констатиравме ние вечерва тука во емисијата дека нема да дојде камшикар, треба сами да се средиме. Знаете, има сега ќе видам достатно повторно ќе употребам терминот физиката. Вториот Ньютонов закон за термодинамика вели дека ентропијата секогаш се зголемува. Ентропијата е нередот всушност. Значи од формирањето на космосот не иде универзумот кон поголем ред, току полека кон неред и на крајот ќе биде распаѓање на се. И така, но така и во политиката и во животот. Вие гледате што се случува во светот. За жал, ентропијата се зголемува во целиот свет. Како никогаш порано, тоа ќе ми беше истинато прашање. И тоа е ланчана реакција. Да. Кај нас, значи, корупцијскиот канцер кој има зафатено државата, само ќе се шири, ќе метастазира понатаму. Тој нема да запре, тој нема начин да запре.
тој не можете вие тамо тие судии кои сите партиски составени, сите тие обвинители, сега од утре они да почнат да судат реално или правилно. Невозможно е. Затоа зборувам за тој ресет, дека без бидејќи ресетот ја враќа ентропијата назад. Те враќа во ред, па потоа имаш пак да речеме 20-30 создавање неред, со кој што ќе може да се бориш од повторно. Затоа ни е нас потребно враќање назад, потребно ни е едно коренито средување за да се оправиме. Инаку вака не сакам да звучам песимистично, но за жал ќе биде само полошо. Влегувањето во Европска унија или преговорите, еве и да ги почнеме, прашање колку ќе насредат секогаш се даваат примерите на Бугарија, на Романија. Кои што не се баш најидеални. Да. Далеко посебно на Бугарија, на нашите источни соседи кои ни кажуваа што треба правиме. Нема да не оправи тоа. Значи доколку не се оправиме сами. И тоа е. Пак се прашањето како да се оправиме сами. Со политичка волја, без политичка волја нема. Значи мора политичка волја силна, силна. Дали во моментот Македонија бидат... располага со политичка гарнитура која што може тоа да го направи? За... Или барем да почне да го прави? За жал не гледам. За жал не гледам. Не знам. Може би грешам. Дај Боже да ме демонтираат и да ме поправат. Било кој, не е битно. Но за жал јас не гледам. Ќе се смени нешто според мене и моето скромно мислење кој ќе се појави, кој ќе дојде на власт некоја екипа која што ќе биде подготвена и самата себе да се жртува, буквално да се жртува за откорен да ги Тоа е она теорија за влада која што би требало да биде свесна дека за 4 години ќе падне, меѓутоа да направи реформи кои што ќе бидат болни и нема да им се допаднат во прво време на граѓаните, меѓутоа консеквентно последично понатаму ќе донесат резултат. Епа, Черчил, кој е подготвен за таква нешто? Черчил после победата во Втората светска војна губи власт, паѓа на избор. Тоа е тоа што го зборуваме. Болно е тоа, болно е што го збори Александар, треба жртва, само жртва, навистина треба само жртва за некој што ја сака државата. И ќе се жртвува, ќе каже во ред и да паднам, не ми е гале. Јас сите овие интриги, политички сплетки, таа коруптивна цела маса ќе ја раскринкам, ќе ја растурам по секоја цена. Горан, да. Можеш да, јас би рекол, последни зборови од тебе за вечера? Да се спротивставам на сеат со на неговите физички теории и практики, душа, дефиниции, со една друга филозофска мисла, која што многу филозофи и многу научници анализирале. Еден од нив чинам дека и Хабермас, кој што велат дека кризата е многу добра шанса за обштествена трансформација и тука мислам дека постои консензус меѓу сите и овде во студиово и меѓу политичарите дека кризата во која што Македонија може да се искористи на позитивен начин. Јас сум оптимист дека после мај ќе седнат сите релевантни луѓе на маса и ќе тропнат на маса ако треба и ќе се договорат дека кризата мора да заврши и да почне изградба на обнова на духот, еве се уште една филозофска размисла, но на вистина без таков обществен договор Македонија многу тешко ќе обстане, а има капацитет и мислам дека има надеж да се среди работата и да излеземе од криза. Бога ми, морам да признавам. Да. Оптимистки, оптимизмот ми се допаѓа, да, влеговме во сршта на проблемите, ми се чини, на македонското општество, во исто време недоговорено апсолутно, сите дојавме до една конклузија дека простор има за оправање, меѓутоа потребна е снажна предсе политичка волја, меѓутоа и снажна граѓанска волја која што ќе го потикне целиот процес. Многу филозофски сме расположени вечерва. Како и да е, 23 часот и 40 минути. Сеја Дризванович, Александар Видиновски, благодарам за вечерашното гостување. Благодарам на поканата. Ќе ни простат гледачите што имавме ети мали закачки. Мислам, предпоставам дека поголем дел од нив не знаат дека долго време работевме заедно тука од Алфа. Лично сме блиски пријатели. Никој не може тоа да го замери. Во секој случај, да, Видиновски, да не навлегуваме, Видиновски е реков еден од подобрите диџеи во Македонија. Некој велат има обожавателки, аз велам нема, меѓутоа оптимизмот така, никогаш нема да запре. Нема обожавателки. Драган, он некој што живе во свој паралелен универзум со негови правила, па така што остаемо, нека се каже, ќе го помине. Сега он дома треба да оди. Треба дома да оди, се развира. Затоа реков нема никакви обожавателки, иако иднината кој знае што носи. Во секој случај, почитувани гачи, тоа беше се за вечерва.
надам останавте задоволни од се тоа што го погледнавте и слушнавте. Утре во 15 часот репризот издание на оваа емисија, а утре вечер во 22:30 ќе ви се јавиме јас и Горан Мировски повторно со нови гости. До тогаш пријатно.